Почитувани присутни, денешната седница е одложена за 29 август 2017 година, тоа е вторник, на која Советот на јавни обвинители ќе определи јавен обвинител кој ќе извршува функцијата јавен обвинител времено до избор, односно именување на јавен обвинител на Република Македонија. Значи, ние ќе определиме и ќе бидете сите известени. Зошто е одложена седница? Па поради немање на кворум е одложена. Да разјасниме, од кои обвинители може сега да се именува вршител на функцијата јавен обвинител? Секако дека само од обвинителите, постојните, кои се избрани во Јавното обвинителство на Република Македонија. Колку се на број, чисто да имаме предвид кои се може да биде? Па, еве, сега ќе ви кажам, има кандидати, веројатно, седум-осум има сега, меѓутоа на поголем дел од нив му мирува функцијата, бидејќи, знаете, Јован Илиевски е во овој Меѓународниот суд, потоа Гордана Гешковска е во Основното јавно обвинителство, во Советот на јавни обвинители Љубомир Јовевски обвинителот тука е, така да обвинителот Марко е, знаете, веќе разрешен. Од тие постојните обвинители ќе определиме јавен обвинител кој ќе ја врши таа функција. Значи, Гешковска не може да биде? Не, не. Имаме во Републичко обвинителство, значи, доволен број на кандидати, квалитетни, кои ќе може да ја вршат таа функција. Благодарам. Претседателе, уште едно прашање. Екстразузнавачот Александар Диневски најави дека ќе поднесе претставка за дел од специјалните обвинителки за незаконско преземање на предметот шпион. Дали таква претставка е стигната до Советот? Не, досега не. Благодарам. Благодарам.